имам чест као претседател, ново избран претседател на Лекарска комора, пред се да се заблагодарам на сите колеги што, ето, седеа тука, ме изгласаа, на сите колеги што не кандидираа и сите оние што сметаат дека оваа гарнитура ќе направи нешто ново. А ние навистина сакаме да направиме подобра лекарска комора, сакаме да направиме комора со која сами ќе се гордееме, а и другите околу нас. Кои ќе бидат вашите први заложби при стапување на вашата функција како претседател на Собрание на Лекарска комора? Не, претседател на Лекарска комора сум јас. Пред се имаме многу работа околу промена на статутот, внесување во Законот за докторска дејност. Имаме доста работа на терен. Оставени се работи што ние треба да ги доистражиме, доиспитаме, да се приближиме кон нашите колеги. И не чека многу работа. Али ќе направиме добар тим, а ова е само почетокот тимот. Сметаме дека можеме да направиме добар тим, да засукаме ракави и да се погрижиме нашите колеги да се гордеат со нас. Затоа што за 4 години, кога ќе ни заврши мандатот, треба да застанеме овде и да кажеме што сме сработиле, а тоа треба да е добро.